Мугрите на македонското кралство ги покрива мрак. Изворите зборуваат за митскиот Македон, кој бил родоначелник на македонците. А токму таму интересите на Македонија и Атина се судирале веќе 20 години. Сепак, во јануари 330-та година од старата ера, Александар влегува во Персепол. Дареј повторно побегнал од бојното поле и се засолнил во Екбатана. Кога Александар го објавил решението за враќање во Македонија на сите оние што се неспособни за војна, избувнала побуна. Македонскиот крал станал главна тема на разговор. Филип бил непобедлив.